копно меѓу два брега. Помеѓу два брега самува едно копно, а на него самува едно фрлено, расплакано око. Еден младич решил да го принесе виделото свое, за пак да протече една пресушена река, на која изворот никогаш не и бил најден. За по неа да поиде и да најде еден мост, оној што е созидан од таткото негов. Да сети каде го цицал мајчиното млеко. Можеби мајката негова уште самува таму и уште го чека, за пак да го надои како единствен син. За по неа да поиде и некаде на брегот да ја најде како самува бавчата на која се родил и во дланките свои да понесе вода и да ја навлажни почвата која сигурно одамна е сува. Можеби и таа токму него го чека, за пак да стане плодна. Еден младич го принесе виделото свое, за пак да протече една пресушена река, за по неа да поиде и на крајот, крајот да и го најде. За прв пат да допре едно несолено море, кое само него го чека. Трио на уништувањето. Сите бели гулаби мртви лежат на плоштадот на вашата слобода. Затоа сега саде црни јастреби летаат покрај мојот прозорец, што гледа на исток. Сето столетно вино одамна е испиено, дур ги славевте вашите победи. Затоа сега саде човечка крв се точи од вашите бочви, скриени во визбите на адот. Гробиштата се изорени и посеено е вашето семе. Израсна само плевел. Затоа сега саде бесвесни мртовци живи чекорат низ лавиринтот на безизлезноста ваша. Грев за кој не сме виновни. Дури во градината на предците наши бевме задремале под јаболкницата на едно изминато детство, го слушнав брат ми како силно офна од бол. Едно јаболко беше му паднало врз главата. Потсет, сѐ паѓа онолку силно колку што тежи. Се разбудив. Телото на братот мој помодрено веќе беше. Јаболкото го видов. Одамна гризнато било од двете негови страни, а уште не беше созреано. Потсет, не се бега од еден наследен исконски грев, за кој не сме виновни ние. Неразумна молитва за неразумните. Те молам да ми се смилувиш. Иако никогаш не ме увери дека знаеш што е милост, а и за неа велат дека ти си ја создал. Дозеи им го разумот на неразумните што решиле да ми судат за дела несторени во неразумност. Знам дека ќе ме осудат, ама дозеи им го. Да не им текне казна со пранги од кои коски се челичат, а земјата пука. Ниту острови на кои камења со коски се кршат. Тоа денес вистинска казна не е. Те молам, и ако треба и во твоето постоење, те колнам. Одземи им га и од тоа сал малку разум, казната моја очи ископани нека им бидат. И јас да видам виделина. Уште го чекам. Во ек на плодност, за копнежи, две различни стрелки бесрамно водат љубов, легнати една врз друга, на мојата рака свртени кон север. Го чекам. Ќе дојде човекот. Иако никогаш не ми го најави времето на неговото пристигнување. Чиниш, на чекање минал векот, А дур тогаш од дворот на црквата во која не сме крстени ние, ѕвоната со пискотот се гласат и бараат нов простор за ехо. Новороденче умре ил мртовец се роди, отпочна денот ил осам на пладне привид за нови почетоци. Уште го чекам. Ќе дојде човекот. Иако никогаш не ми се најави времето на неговото пристигнување. Дур на старата кула, со изгубен клуч срцето заробено и потонува в сон и од осаменост престанува да бие. Од другата страна, гласници испратени од Бога во негово име се јавуваат, нова најава за некој нов почеток. Ил е нов ден, ил некој си дозволи пак на денот да му суди и да го сече со невидлив меч, што само плашливиот може да го виде. Јас уште сум тука. Го чекам него, иако никогаш не ми го посочи ни местото на своето пристигнување. Локомотивата крикна, ко за последен пат, и во крикот нејзин се слушна бол. Сенките на мојата надеж заминаа со последниот пладневен воз. Не ми рекоа збогум, а знаеа каде ги водат, на стрелба со тивки истрели кои носат бавна, а сигурна смрт. Ко прослава на торжествен триумф на воскреснати соништа. И пак останав сам. И уште него го чекам. Иако не ми посочи ни време, ни место за своето триумфално пристигнување. О, проклет нека бидам, се изгубив ли меѓу времињава, растргнати во невреме, ил на профано место очекував прва средба света. Или можеби тој ми се најави само во сонот што никогаш не го отсонував до крај. Уште го чекам. Дозволете ми во оваа пригода на овој млад, прекрасен поет, да ѝ дадеме реч за неговата поезија на професорката Кристина Николова. Повелете. Драги поетолюбци, добре дојдовте вечерва во оваа свечена, ексклузивна поетска и писателска дома. Се собравме да го славиме нашиот поетски и творички ексклузивец, поетот, писател, есеист и преведувач Иван Антоновски. Ја славиме речта негова, неговиот најнов поетски подвиг. Поезијата е дом, скапоцен дом, во кој се вдомуваме ние. Вечерва сме здомени, втоплени во овој поетски и писателски дом, повикани од поезијата. Промоција значи унапредување. Да проследиме што и кој се унапредува со овој чин. И како јавен поетски адвокат на оваа книга, повикувам по што можеме да го паметиме овој поетски зафат, кој со право е поддржан од Министерството за култура на Македонија. По идејата дека идните гробови опасно и симптоматично испуштаат крикови кои навестуваат нешто страшно, но сепак тие се уште неископани. По наумот дека токму животот може да биде страшниот силувач, силувач на сестрата, сестрата на поезијата, која тој, силувачот, не ја ни допре. За поетот, животот е индиректниот, субтилниот силувач, далеку поперфиден од манијакот, монструм силувач. Оваа поезија ни отвора горчливо сознание дека секојдневните полулегитимни силувања, маскирани малтретирања, кои се граничат со кривично дело, се исто толку голема закана и опасност колку и официјално дефинираните кривични дела според законите и правото. Но зошто гробови? Зошто крикови и зошто неископани гробови? Дали затоа што вреќите, наречени живот, собираат сешто и опасно навестуваат ковни крикови од идните гробови? Незбиднат гроб, место одредено за смртна постела, за смртен стан. Тоа ли е изворот на криковите од оваа збирка? Морбидно? Да. Страшно? Да. Но ете, во такви идни јами се вгнездуваат криковите на поетско-филозофските размисли на нашиот поет, млад по години, а зрел по писмо и дело. И зошто крикови, а не крици? Затоа што ваквата множина повеќе истакнува индивидуалноста, одделноста на крикот. Тоа не е хор на крици, туку се крикови на индивидуа која се размножува и преку своето второ јас за кое пее поетот. Има стапица во насловот на збирката, провокативна, но стилематски вредна. Предгробен живот. Живот пред гробот. Но живот ли е ако се дели пред и после гробот? Живот во кој однапред се знае исходот на сѐ и страотно се наслушува повикот на идната црна и конечна адреса. Предгробни теми, теми во кои се покренуваат аманети, наследства, оставнини, поетски. Време, предгробно време. Во време-невреме расне оваа поезија, времето на гробокопачите. Во времето на нашето гробокопање, пее поетот, каде сѐ е во знакот на повеќекратно раѓање и повеќекратно умирање во текот на еден живот. Поетот вели: „Ви забранувам да ми пишувате животословие, оти не знаете ни кога вистински се родив, ни колку пати во текот на животов успеав да умрам. А вие да не видите и колку пати се разбудив од смртта.“ Во предгробно време се разбранува филозофска река во оваа поезија, но таа сепак се извишува над сите можни времиња. Ете, никој досега не се замислил над судбината на судбината, интимата на судбината. Поетот ја повикува на одговорност судбината. Поетот ја предизвикува да проговори веќе еднаш за сопственото проклетство. Оваа филозофска провокација на судбината расте низ градации, хиперболи кои го следат емотивно згрозувачкиот однос на поетот кој низ иронија ја гледа иронијата на судбината. Оти нејзината иронија не е само нејзина, таа е наша. А како тоа? Така што океан етикети се маскираат зад нејасниот и злоупотребен термин судбина. Ова е голем бунт против судбината. И тоа судбината во наводници, против сѐ и сешто што неосновано се нарекува судбина. Книгата се обраќа на некои. Во второ лице множина е обраќањето на поетот, а во трето лице множина се опишуваат тие. Но кои се тие? Тие се оние кои не го создадоа поетот, туку ме создадоа вашите предци. Тие се оние кои пак ќе се родат. Јас ќе умрам, ама тие пак ќе се родат и пак ќе ме создадат од пепелта под кладите. Ним поетот и се обраќа, на крвопијците. Среде човечка крв се точи од вашите бочви, скриена во визбите на адот. Значи, има драма зад поезијата. Има ликови, драмски ситуации, последици од настани, има дејство, крв. Има и драмска сценографија, адот, гробиштата, гробиштата со многу парадокси. Гробиштата се изорани и посеано е вашето семе, израз на само плевел. Со плевел слободно може да се римува и пепел. И во знакот на сиот тој избезумен металогички свет, свет на длабински, логички инверзии, триумфира светот на парадоксот. Вака. Затоа сега саде бесвесни мртовци живи чекорат низ лавиринтот на безизлезноста наша. Има осуда, дистанца и прекор. До земја им го разумот на неразумните, што решиле да ми судат и за дела несторени во неразумност и среде мисловното ви безредие. Бесен е логичниот свет на силувачите, назначени или неназначени, на безумниците, штетниците, насилниците. Сиот тој свет дивее во мисловно безредие. Низ оваа поетска река се копнее по длабинска врска меѓу предците и потомците. Се трага по одарот на моите предци и по градината на предците наши. Да најдам барем малку роднинска пепел и со неа да си ги исчистам гревовите. Се мештај да се пронајдат и татковските коски. Помисли оти во него и коските на таткото мој ќе успеам да ги најдам. Се трага по низа, верига, роднинска трага. А со тон на заповед одекнува и забраната кон породот да не му се пишува животословие. Му забранувам и на мојот пород, оти тој е тесто нараснато од мојот квасец. И сета таа потрага по семето свое, на кое поетот аманетно му се обраќа, се води во име на вистинскиот живот. Животот живот, а не животот смрт. Вака одекнува аманетот. Животословието нека биде напишано дури тогаш, кога од другата страна можеби пак ќе се видиме. Нека биде напишано, ако вистински сум се родил, ако навистина сум паѓал и сум станувал, ако вистински сум живеел, ако вистински сум умирал и сум се преродувал, ако навистина сум постоел. Поезијата на Антоновски развива вкусна метаполемика со големите адреси на светските великански дела. Така, при песната „Неразумна молитва за неразумните“, Едиповата самоказна ја посакува поетот. Казната моја, очи ископани нека ми бидат, и јас да бидам виделина. Но токму од таа јама на слепилото поетот посакува да прогледа. Да се гледа со слепилото е Едипово, сосем парадоксална идеја, но длабински можна, доживеана и посакувана. Слепилото Едипово гледа виделина. Тоа гледа вистински, кое ниту едно око не може да го види. Повеќе слојна ирониска метаполемика развива и песната „Танатосе, оживеј пак“. Метадискурсот понекогаш се води низ блага пародија, како во песната „За јаболкото“ и „Братот во рајот“. А внатрешна метаполемика се развива со стилемите на современата македонска поезија. Индиректна метаполемичка реплика се прави со стиховите на Радован Павловски, кој бараше, ако умре, да го носат на носилка од метафори, а поетот Антоновски вели: „Не правете од мене метафора.“ Поетски дослух има поетот Антоновски и со лексиката на Јован Котески. Во оваа збирка „Сè е во знакот на злодоба“ има игра со формата на поезијата на Петре М. Андреевски, а криковите се вечни заробеници во неископаниот гроб, како што поезијата на Даница Ручигај пее за заробеници на ветрот. Што уште донесува оваа книга? Оваа книга со самата себе, со своето поетско тело, ни ветува дека грижно ќе ја чува вертикалата на современата македонска поезија. Со себе, преку самата себе.